Толку години живеев со неа што на крајот почнавме на ист начин да го разбираме животот. Нашиот дом, нашиот мебел, нашите обсесии, нашите хобија, сите тие заеднички преокупации ги оставивме недопрени. Некои тоа го нарекуваат рутина, јас го нарекувам блискост. Мебелот, предметите, книгите, сите тие нешта кај нас со години стојат на истите места, во истата позиција како што биле оставени. Тие места и тие позиции ги научив на памет, па веќе не им обрнував никакво внимание. Поминаа години, нешто се промени, можеби некоја книга или вазна во дневната соба, некој стол, нешто беше преместено, иако сосем малку. Не можев јасно да го видам тоа, но го чувствував, го чувствував како некакво несовпаѓање, како некаква дисонантност. Бев дезориентиран. Мислев дека таа ќе ме остави, дека нашла некој друг, па поради љубомора почнав да пребарувам, да ги преместувам предметите, да расфрлам, да ги поткопувам нашите навики. Засекогаш го нарушив нашиот заеднички живот.